Му се радуваш на огнот, но не и на пожарот. Му се радуваш на домот, но само кога е безбеден. Полиси за домаќинство на Осигурување Македонија. Сега со подобрени услови. Со еден пораз влегувате во полуфинале, колку сте задоволен од досегашниот тек на Европско првенство? А ми смо многу доволни, мислим да е вчера изиграли смо најдобриот меч за цели турнир. Знали дека Немечка исто сакала, многу го сакала да нас победи, да они имали исти шанси да бидат у полуфинали, али мислим да изиграли најдобриот, најубав меч за цели турнир, мислим да е репрезентација, целата екипа изиграла фантастично, ние само голман или одбрана, мислим да е све. Како да се добие Франција? Тоа е добро питање. Мислам дека е многу тешко, пошто они може да е, ако ние најдобрата репрезентација во овој турнир, може да е една од најдобрите. Они покажували да е многу, многу су јаки кога ќе могу да бранит и да трчит, мислам дека и ми смо добри кога можемо да се бранимо, кога можемо да трчимо, кога покажували кога против македонците, кога можемо да пресечимо неколку топки, мислим да е тогаш имамо подобри шансите да победиме. Претпоставувам ги пратеше Македонија. Дали доби некој совет од Раул? Не, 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 не се зборува со Раулом, али знам дека он е секогаш знае што мора да биде, што можеме да изиграмо и ако имам шанси ќе зборува со него.